секоја година 8 милиони тони пластика се фрлаат во океаните и морињата. Пластичниот отпад што завршува во океаните и морињата со текот на времето се распаѓа на ситни парчиња кои се нарекуваат микропластика. Последниве години со зголемената употреба на пластиката во секојдневниот живот, но пред се поради неправилното складирање на отпадот, се повеќе се откриваат вакви ситни пластични парчиња во водите за пиење, кај животните, но и во храната што ја конзумираат луѓето. Некои истражувачки лаборатории, што се многу малку во светот, нашле, да кажеме, микропластика не само во водите за пиење, во храна, во риби, например, во ракови и така натака, во океани, во морија, кои се претежно најзагадени со пластика, тоа е со микропластика, затоа што, реков, со разградување доаѓа до микропластика. И тоа е голем проблем, да кој не се знаеше доволно, и сега почнува да се обрнува внимание на тоа. Доктор Кочубовски, кој што е еден од авторите на студијата на Институтот за јавно здравје, која што ја обработува токму темата околу микропластиката во водите за пиење, вели дека се уште не е утврдено колкава концентрација на микропластика во водата што ја пиеме може да ја толерира човековиот организам, но вели дека експертите за јавно здравје допрва почнуваат да ги проучуваат здравствените ризици. Уште, например, нема ISO стандарди за испитување на таа микропластика во водата за пиење, например. А ние работиме во нашите лаборатории, не само во институтот, него секаде. Но светот по ISO стандарди, ние надана институт за стандардизација. Значи, тоа сега се развија. Светска здравствена организација уште нема максимално дозволена концентрација за микропластика во водата за пиење. Така да тоа се разгледува, значи, не значи анблок дека тоа веќе е опасно, неко зависи од концентрација, зависи од составот. Според доктор Кочубовски, ризикот од изложеност на микропластика во водата за пиење во Македонија е многу помала во споредба со другите земји, бидејќи Македонија не излегува на море или океан, каде што загадувањето со пластичен отпад е поголемо. Ние доставно претежно користиме подземни води. Таму микропластика нема. Теоретски можна би имало, али практично нема. Зашто? Затоа што тие води што ги црпиме ние за јавно водоснабдување, тоа е поголемиот дел од населението во нашата држава, доаѓа од не од прв водонасен слој, не од втор, него некаде од трет водонасен слој. Значи има заштита од два непропусни водонасни слои и водата која продира полека до дојде до тој трет водонасен слој, многу време потребно е да се изфилтрира и се филтрира така да пластиката се елиминира во горните слоеви на почвата. Сепак, пластичниот отпад што завршува во морињата и океаните предизвикува голема загриженост во светот. Шокантни снимки излегува од пластични парчиња извадени од животните како што се рибите, китовите, но и птиците. Дел од светските студии докажаа присуство на микропластика и во човековиот организам. Самата, да кажеме, микропластика не мора да представува ризик голем, но зависи од составот, секако ако влезе во храна и посебно за рални групи, ако е тоа во поголема количина, може да биде ризично по здравјето на човекот. И затоа почнува да представува интерес и за јавното здравје. Според Светската здравствена организација, микропластиката која што досега е откриена во водите за пиење, во моменталната количина не представува ризик за здравјето, но сепак потенцираат дека заклучоците се базирани на многу мал број на студии, поради што велат потребни се повеќе истражувања на оваа тема. Она што е важно според експертите е правилното управување со пластичниот отпад кој станува се поголема опасност за околината и за живиот свет.